Здраво! Днеска ќе разговараме малце во врска со календарот. Календарот се наоѓа доле лево и во оваа секција може да се подели на неколку сегменти. Првиот сегмент е календарот во вид на месец, потоа календарот детално опишан и доколку имате потреба можете и reading pen, тоа ти е местото каде што се читаат прецизно работите врзани со состаноците или задачите кои се поставени од претходно дефинирани значи задачи. Тоа е значи детално исто како што е на мејлот, на имејлот, значи просторот за фолдери, просторот за кратко заглавие и преварување на мејловите и просторот за читање на мејловите, така и овде ќе имаме можности да ги поделиме во три сегменти. Најпрво, за да креираме било каков нов настан, можеме горе лево, значи можеме New Appointment, тоа ти е нов настан, нова средба каде што се поканувааат повеќе лица и може да се случи, мислам, можеме да бираме и други некои дополнителни нови работи кои ги има и во претходното мени, значи во менито на мејловите. Како new items овдек. Истото е буквално, само доколку сакаме брзо да напишеме нешто ново. Прегледот е така добро направен да може да се подели на неколку типови на прегледи, односно календарот може да биде во вид на месец, каде што сите денови од месецот се дадени и доколку имаме настани кои ни се појавуваат во наредниот период, ни се долгорочни, може да се појават на повеќе денови. Исто така можеме да го гледаме во текот на неделата, каде што се вклучуваат и сабота и недела. Можеме да го определиме само работните денови, можеме да определиме и само во текот на истиот ден, каде што се наведуваат и часовите на закажани состаноци или организација на времето. Исто така можеме да отвориме и нови календари, календарски групи. Можеме да определиме имејл календари, да објавуваме календари и така натеки. Кратко само, за да погледнеме како се создава, значи некаков настан на календарот, ќе кликнеме овдека, значи New Appointment. Например, состанок со некој партнер. Локација, например, Скопје. И определуваме од кога до кога да биде. Значи, сакаме да наречиме од 12, например, ево од во понеделник, уствари во недела, значи понеделник 3 до вторник 4. И притискаме дека е целосен настан или па доколку не сакаме да биде целосен настан, односно само дел сегмент од тој настан, можеме да речеме на 3 од 8 часот до 9 часот. Значи само 1 час. И определуваме дека во овој период ќе се сретнам со некое лице. Не е битно што. И можеме да го сочуваме. Можеме доколку сакаме да го избришиме, можеме да го копираме во мојот календар, можеме да го проследиме, можеме да го ставиме во список на активности и така натаке. Можеме да определиме дека во тој период овде каде да не ги објаснувам, вие се малце поинакви, што не се толку многу често користени. Можеме да користиме како да наведеме дека во тој период ќе бидеме запанати, можеме да бидеме слободни, можеме да бидеме да работиме на друго место и така натаке, значи постојат и такви опции, можеме да го категоризираме, можеме да определиме временски зони и така натаке. Значи можете да ги испитате сите опции кои се врска со состанокот и тоа се варијации кои вас ви се можеби во некоја ситуација корисни, во некоја ситуација немаат ни потреба. Исто така можеме да додадеме attachment, исто како на мејловите, доколку го правиме состанокот со повеќе, како што рековме, нов митинг,
можеме да додадеме и овдека можеме да додадеме, и тоа би било многу корисно овдека на оваа алатка кој ќе правиме нови состаноци. Attachment, значи можеме да додадеме attachment, можеме Outlook мејлови и така натека да додадеме, бизнес карти, можеме да се подпишеме, можеме табели и така натека, сите останати функции што ги имавме во мејлот, можеме и овдека да ги имаме. Исто така можеме да форматираме текстот, на пример сакаме стандардно форматиране на текст, наречеме да ги болдираме некои букви, да ги подвлечеме, можеме да направиме да речеме буквите да бидат со друга боја и така натака, стандардно форматирање. Исто така можеме да погледнеме нели грешки во спелувањето ако е на англиски и така натака. Значи со други зборови исто како мејлот, само со таа разлика што овдека од кој ќе го зачуваме ќе биде зачувано во нашиот календар, каде што ќе се определи, значи, еве сега ќе го погледнеме од страна, како што рековме на почетокот, од страна на недела. Значи, во оваа недела го немаме, кој ќе го видим од страна на значи, од аспект на месецот, гледаме дека на трети имаме состанок. И сега можеме да кликнеме на самиот состанок, можеме да кликнеме на самиот состанок и да ги видиме деталите. Или па, ако одиме оваа недела, преглед по недели, гледаме дека во состанок имаме на трети, во понеделник, од 8 часот до 9 часот, значи определено. Ова е само основно поставување на календарот, има понапредни функции, каде што би било интересно, но тоа ќе го објаснам малце повеќе во наредна епизода. Се надам дека воа ве загонат да размислувате во врска со календарот и да видите колку има можности самиот календар да ви го подобри организирањето на времето и да подобрите вашата продуктивност со искористување на ваквите алатки во Outlook-от, кои впрочем може да се синхронизираат и со други програми и може да се синхронизираат и со други уреди. Освен на компјутерот можете да го синхронизирате вашиот календар и да го аплодирате во други програми, на други справи како што се апарати, како што се Android оперативни системи, како што се, не знам, на Apple оперативните системи и така натаки. Доколку ви се допадна ова, ве молам subscribe и следете ме со наредни нови видеа. Поздрав!